Во овој момент одиме на улица Македонија, откако попладнево владата ги усвои новите мерки, односно кафулињата и рестораните ставаат клуч на врата секоја вечер во 21 часот, а забрането е и собирање на повеќе од 4 лица по 21 часот исто така. На улица Македонија мојата колешка Викторија Миткова, како што веќе и најавив, но од она што се гледа, Вики, зад тебе има само можеби помал број на минувачи на улица Македонија, а кафулињата, колку што можам да видам, не се преполни. Имено и самите угостители деновиве реагираат како мерката е најавена, односно се сомневаа нели дека ќе им стават малку порано клуч на врата, бидејќи велат уште по 6 часот попладне практично се празнат кафулињата и сликата еве конкретно на улица Македонија низ нив е помалку можеби тажна. Вики? Така е, Искра, со денешната владина одлука, угостителските објекти ќе мора да затвораат по 21 часот, а по истото време и забрането групирање на повеќе од 4 лица. Ова ќе важи за сите угостителски објекти на територија на Република Македонија, освен на аеродромите во Скопје и во Охрид, каде тие ќе можат непрестојно, односно да работат како и претходно. Истото важи и за угостителските објекти кои се поставени на бензинските станици ширум државата. Исто така, владата препорачува да граѓаните да останат дома по 21 часот, односно да не излегуваат да не шетаат по јавни површини по 21 часот, освен ако имаат неодложна работа. Екипата на Алфа телевизија се наоѓа во моментов на улица Македонија, каде има доста мала раздвиженост од тоа што го забележав јас. Ако можам да кажам, луѓето од работа и брзаат на кај дома, а капацитетите на угостителските објекти речиси и празни. Угостителите, како што кажа ти, деновиве се пожалија дека дневниот број на гости е видливо намален, а особено во вечерните часови по 18, односно 19 часот. Со ова, можам да кажам, се отвара друга дилема, дали оваа владина одлука ќе придонесе во справувањето со пандемијата, односно со големиот број на ново инфицирани. Исто така, граѓаните уште од кога почна тоа видно зголемување, односно од кога земјава бележи рекорди по бројот на заразени, но и по бројот на смртни случаи од коронавирус, се за воведување порестриктивни мерки, односно дури полициски час, како што велат тие, пред да биде доцна да се справиме со ситуацијата која ни ја наложува коронавирусот. Повторувам, тука на улица Македонија доста мала раздвиженост, а капацитетите на угостителските објекти речиси празни и многу порано почнуваат да се празнат од најавеното крајот на најавеното работно време, односно 21 часот. Студио? Интересни дилеми, односно прети се дали оваа мерка ќе донесе еве намалување на црните бројки на дневно ниво или дали пак она што граѓаните сами бараат полициски час не е доволна причина власта да се запраша, дали она што го прави всушност и го воведува како рестрикции е доволно силно да се избориме со вирусот. Ти благодарам, Вики, за сликата од терен.